Познавате ли некого кој 90% од времето е среќен, безгрижен, весел? Што е карактеристично за овие луѓе? Тие се оптимисти, секогаш ја гледаат светлата страна од животот, работите лесно им одат од рака, најчесто се ведри и насмејани, изгледаат како да се ослободени од секојдневните проблеми што ги мачат повеќето луѓе. Тие не мора да се секогаш богати или особено успешни во тоа што го работат или пак славни, но нешто сепак е очигледно. Тие се среќни и уживаат во животот. Прашањето е зошто се толку ретки? Во што е тајната? Од друга страна, имаме една бројна популација која ги поседува истите овие особини, дури и во поголем обем, но тука ништо не е чудно. Погодувате, тоа се децата. Малите деца се повеќе од 90% од времето среќни, безгрижни, весели, полни со надеж и очекувања за тоа што ли убаво ќе се случи во наредниот момент. Животот од детска перспектива изгледа многу поинаков, многу повесел, многу позабавен, многу посреќен, со многу повеќе можности, неограничен, волшебен. Зошто тогаш некаде по патот го губиме сето ова? Зар не сте се запрашале која е целта на тоа да се раѓаме среќни и безгрижни? Полни со надежи и соништа за подоцна да станеме сериозни, неповерливи и предпазливи, плашливи, загрижени, незадоволни, честопати дури и несреќни. Не звучи баш логично, нели? А сепак си прифаќаме здраво за готово дека животот е таков и дека тука ние ништо не можеме. Напуштајќи го безгрижниот период на детството, постепено почнуваме да се судруваме со животните околности. И, како што често тоа се случува, во тој судир со стварноста многу наши желби и соништа се изобличуваат и од нив остануваат само делчиња и бледи сеќавања. Кога сме деца, веруваме, односно знаеме дека можеме се. Одбираме она што го сакаме и спремни сме да научиме се што ни е потребно за тоа. Тука лежи основата за среќата. Станувајќи возрасни, 90% од луѓето постепено го губат ова чувство, дозволувајќи му на светот околу нас, онаков како што го перцепираме со нашите пет сетила, да ни одредува што можеме, а што не можеме да направиме, да бидеме или да имаме. Што ако светот не е во право? Што ако некои битни работи во врска со нашиот свет не се онакви какви што ги знаеме? Помислете само како во минатото луѓето долго време верувале дека земјата е рамна плоча или дека сонцето се врти околу земјата. Првиот авион е конструиран благодарение на неколку луѓе кои упорно верувале дека човекот сепак може да лета. Откриен е лекот за многу болести за кои некогаш се верувало дека се неизлечиви. Светот не е само она што го гледаме. Ние луѓето имаме еден проблем. Проблемот лежи во нашата тенденција да имаме премногу ограничен поглед на себе си како човечки суштества, како и на универзумот во целина. А причината за ова е тоа што веруваме дека она што го перцепираме со нашите пет сетила е се што постои. Повеќето луѓе живеат во доброволниот затвор на своите пет сетила. Ако нешто не можат да видат, да чујат, да го допрат, вкусат или помирисаат, тогаш тоа нешто сигурно не постои. Но ништо не е подалеку од вистината. Нашите очи се оспособени за гледање само во одреден обсег, дијапазон на фреквенции. Например, ние не можеме да ја видиме инфрацрвената или ултравиолетовата светлина. Но тоа не значи дека тие фреквенции не постојат.
истото важи и за слушањето. Звуците со фреквенции над слушниот обсег на нашиот орган за слух, ултразвуците и оние под тој обсег, инфразвуците, не можеме да ги чуеме. Но тоа секако не значи дека тие не постојат. Кучињата, например, ги слушаат. Истиот принцип важи и за останатите сетила. Поентата на сето ова е дека нашите пет сетила се со ограничен обсег. Со нив можеме да перцепираме само дел од она што не обкружува. И тоа еден мал дел. Ако зборуваме символично, нашите физички сетила ни овозможуваат поглед на светот од жабја перспектива. Нешто слично се случува и со универзумот. Научниците проценуваат дека само 4% од целокупната енергија во универзумот е видлива за нас. Останатото е така наречена темна материја или темна енергија. Што ли се случува тогаш зад сцената, во оние 96% што не ги гледаме? Кога би можеле да ја запрашаме рибата во океанот дали знае што е тоа океан, што би ни одговорила? Или, уште подобро, кога би го прашале бебето во мајчината утроба да не опише мајка му, кој би бил неговиот можен одговор? Зачудениот одговор на бебето веројатно би бил: мајка, што е тоа мајка? Бебето не знае дека е во утробата на мајка му. Тоа е дел од неа, но нема поим за нејзиното постоење. Баш затоа што е дел од неа. Добива од неа се што му е потребно за да расте и да се развива. 9 месеци е секогаш и секаде со неа, но не знае дека таа постои. На сличен начин и ние сме дел од универзумот. Се она што го гледаме околу нас е создадено од една оригинална субстанца. Од неа се создадени сите облици, сите форми на материја и енергија какви што ние ги познаваме. Планините, реките, морињата, небото, растенијата, животните, луѓето, сета органска и неорганска природа всушност е изградена од оваа оригинална, единствена субстанца, која во основа е жива, интелигентна, мислечка. Ние живееме во мислечки свет, мислечки универзум. Универзум во кој мислата е таа што создава. Одредена мисла од оваа субстанција предизвикува создавање на она што е замислено. Замислата за постоење на универзум, составен од орбитирачки галаксии, сонца, планети, звезди, распоредени на точно одреден начин, довело до создавање, односно материализирање на точно таков универзум. Мислата за создавање на свет, како овој што го имаме на Земјата, со сите негови форми и облици, довело до создавање на токму таков свет. Мислата, или поточно идејата за создавање на одредено растение, е содржана во семето на тоа растение, или, како што сега знаеме, во неговата ДНК. Идејата за човекот и начинот на неговиот настанок и развој е содржана во човечката ДНК, како во компјутерските програми. Човекот е мислечки центар. Тој, како единствено суштество кое мисли и кое има свест за себе, поседува способност со својата мисла да навлегува во полето на оваа интелигентна субстанца од која е се создадено и која е насекаде околу нас. И на тој начин да предизвика создавање на она на кое мисли, да креира. Зар не значи тоа дека ние имаме на располагање моќта на универзумот и дека можеме да ја користиме за своите потреби, за своите креации, за своите желби? Без разлика дали оваа сила поголема од нас ја нарекуваме Бог, или извор, или повисока интелигенција, или живот, или универзална енергија, секаде се нагласува нашата едност со неа. Едноста на се што постои со се што постои. И што е најбитно за нас, нашата едност со таа бескрајна интелигенција која е двигател на се. Ние луѓето креираме со своите мисли, без разлика дали сме свесни за тоа или не. Запрашан во една прилика да каже што, по негово мислење, е најважното прашање со кое човештвото се соочува во дадениот момент, Ајнштајн, по кратко размислување, одговори: мислам дека најважното прашање е дали универзумот е пријателско место за нас. Ако застанеме за миг да ја разгледаме моменталната состојба во светот, и ако привремено го исклучиме стравот од нашите размислувања за еднината,
ќе сватиме дека светот во суштина постојано оди напред. Генерално гледано, светот напредува. Денес поголем број луѓе живеат подобро отколку пред 20, 50, 100 или 200 години. Резултатите од едно истражување покажуваат дека во последниве 17 години индексот на среќа во светот значајно се зголемил. Животот се движи напред, го гледале ние тоа или не. Хајде да погледнеме малку околу нас. Светот влегува во нова економска криза. Но никогаш како сега немало таков силен и брз економски развој во светот. Никогаш како сега немало толкав избор на производи и услуги од секаков тип. Никогаш таков квалитет и квантитет. Ама ние од сето тоа скоро исклучиво се фокусираме на поскапувањето на нафтата и се што тоа повлекува и правиме црни прогнози за она што доправа не очекува во иднина. Влегуваме во мод на страф. Светот е всушност во постојан развој. Животот постојано напредува. Реалната слика не е таква каква што самите си ја представуваме преку медиумите, преку погрешните информации, преку меѓусебниот начин на комуницирање, преку погрешните представи што ги градиме. Само фокусот не е добар. Вниманието ни е погрешно насочено. Ако се што постои е направено од една иста субстанца, и ако целта на оваа интелигентна субстанца е поголем развој, повеќе живот, постоја напредок, тогаш универзумот едноставно мора да е наш пријател. Затоа што ние сме исто така дел од него, како и се друго што гледаме околу нас. Ние сме фокусни точки или индивидуални мислечки центри произлезени од единствената креативна субстанца во Вселената. Таа креативна субстанца не е само во нас, туку во се што е околу нас и го исполнува буквално секој најмал меѓупростор во универзумот. Замислете го тоа за момент. Во позадина на се што гледате, кога би го гледале со други очи, низ друга призма, е едно исто нешто. Тоа нешто постои во материјалната реалност во најразлични форми и состојби, но кога би можеле да гледаме низ тие различни форми, би ја виделе таа иста субстанца или енергија од која сите тие форми се направени, би ја виделе насекаде околу нас. Нам, луѓето, оваа аморфна, мислечка субстанца или универзална енергија, или изворот, или Бог, со еден збор, креаторот, ни наменил посебно, челно место во целата приказна. Ние сме не повеќе, туку многу повеќе од она што го знаеме за себе, од она што било кој, било кога ни покажал или не научил. И време е конечно да го дознаеме тоа. Свеста што ја поседуваме е она што не прави супериорни во однос на целиот органски и неоргански свет. Инаку, се друго е исто. Суштината ни е иста со се друго што постои. Тоа значи дека ние не сме вон креацијата, вон креативната енергија која создала, создава и ќе создава. Туку дека и ние сме во неа. Дефинитивно и сигурно. Од неа и во неа. Викајте како сакате оваа сила, моќ, енергија, мислечка субстанца, се едно. Она што е важно е дека ние не сме одвоени од неа, како што долго, многу долго време се мислело. Создадени сме од неа и таа е во нас, постојано и за секогаш. Дури да сакаме, не можеме да се одвоиме од неа. Таа е потокот на животот, единствениот поток на животот, и ние сме во тој поток. Нашата супериорност не ни аменува суштината која е иста со се друго што постои на светот. Супериорноста не е во суштината, туку во степенот. Степенот на влијание на креативната моќ што ни е дадена. И замислете сега, ние со нашата супериорност, свесниот ум и моќта што ни е дадена да креираме во полето на бескрајната интелигенција со помош на собствените мисли, ние како такви, сместени во тој единствен поток, единствена струја, река на животот, насетувате ли кои се нашите можности? Бескрајната интелигенција, креаторот на се што е создадено, не одбрала токму нас да ни подари дел од своите моќи и да не направи своји соработници.
да можеме да креираме како што таа креира, според незиниот пример. И повторно, суштината е иста, разликата е во степенот. Универзумот, изворот, Бог, ја има пред себе целата слика, а ние само дел од неа. Ние креираме во нашата мала, индивидуална реалност. И мислите дека заради тоа сме на некој начин оштетени? Закинати? Сигурно дека не. Затоа што на сметка на нашата смалена перспектива, ние ја имаме на располагање најголемата креативна сила во Вселената која можеме свесно да ја употребиме во нашите креации. Дојдени сме на Земјата за да бидеме креатори. Тоа е нашето вистинско наследство и нашата вистинска цел. Секој од нас е креатор и креација истовремено. Создател и она што е создадено. Квантната физика, која ги прави своите први крупни чекори во почетокот на 20-тиот век, не отвора еден сосема нов свет. Светот на субатомските честички. Откритијата до кои е дојдено се по-неверојатни од било кој научно-фантастичен филм што сте го гледале. Додека атомот се уште бил сметан за неделив, класичната или, како некои ја нарекуваат, Ньютонова физика, ни ги објаснуваше законите според кои функционира овој наш материјален свет во кој постоиме. Со помош на физичките закони научивме како да обстанеме, како да управуваме и манипулираме со нашето физичко окружување. Но нашиот убав ум, во својата незаситна љубопитност, продолжува да трага по нови одговори. Тоа што атомот не е веќе неделив, отвори сосема нова страница во нашето спознание или погледот на свет. Веќе самата структура на атомот е нешто што отвора безброј нови прашања. Се сеќавате ли некои од професорите да споменал, барем како куриозитет, нешто за големината на атомското јадро или за просторот меѓу јадрото и електроните? Веројатно не. Предпоставувам дека повеќето од нив во тој случај не би имале одговори на можните прашања од свежите детски умови, затоа што атомското јадро е 100.000 пати помало од самиот атом. Научниците ни ја нудат следнава слика. Ако замислиме дека атомот е со големина на едно фудбалско игралиште, тогаш атомското јадро ќе биде големо колку зрно ориз во средината на игралиштето. А електроните, уште помали од јадрото, ќе кружат наоколу по рабовите. Што тоа значи? Јадрото и електроните се единствената материја во атомот. Се друго е празен простор. Материјата представува всушност енергија и вибрација, односно енергија во постојано движење. Се она што го гледаме околу нас е направено од некаква материја, или исто така, можеме да кажеме дека се што гледаме околу нас во основа е енергија, енергија која вибрира. Квантната физика всушност ни вели дека не постои ништо што не би било енергија. Материјата се состои од енергија, нашето тело е енергија. Нашите мисли се енергија, нашите емоции се енергија. Постојат само различни облици на енергија. Еден вид енергија влијае на друг вид енергија. Според тоа, нашите мисли влијаат на материјата. Нашите мисли влијаат на нашето тело. Нашите мисли влијаат на сета материја што ја гледаме околу нас. Влијаат на нашата реалност. Мислите и мисловниот процес кај човекот се можеби најголемата енигма во науката од незиното постоење до денес. Што се случува кога мислиме? Ние размислуваме во слики. Без разлика дали мислиме на нешто што веќе се случило, или треба да се случи, или посакуваме да се случи во иднина, или мислиме на нешто што сега се одвива, во умот гледаме слики, представи на она на која мислиме. Секој од нас природно ја поседува оваа способност за визуализација. Кога замислуваме пак нешто што се уште се нема случено, тогаш зборуваме за имагинација. Ние со нашите мисли креираме. И тоа го правиме постојано, без разлика дали сме свесни за тоа или не.
Проблемот е во тоа што ние не креираме, не создаваме само кога свесно имаме некоја идеја за нешто што го сакаме или ни е потребно, туку нон-стоп. Кога се задржуваме на одредени мисли и особено кога ги поврзуваме со одредени емоции, тие по некое време се манифестираат во нашата физичка реалност. Нашиот фокус е она што ја придвижува енергијата од која се е создадено. Ако вниманието ни е на нештата што ги сакаме, тогаш енергијата ќе ни помогне да ги креираме нештата што ги сакаме. Но ако сме фокусирани на нештата што не ги сакаме, тогаш во реалноста ќе искреираме нешто што не ги сакаме. Еден просечен човек, 70-80% од времето во текот на денот е преокупиран со негативни мисли. Заре чудно тогаш што повеќето луѓе се соочуваат со проблеми и тешкотии во своето секојдневие. Ние самите сме господари на собственото внимание, на собствените мисли, на собствените емоции. Па кога знаеме дека е тоа така, зар не е подобро самите да одбираме на што ќе посветуваме внимание и што ќе зголемуваме во својот живот? Ние сме креатори, пораѓање. Колку и да не ви изгледа така, ние тоа го правиме. Постојано. Дали креираме тоа што го сакаме, е друго прашање. Законот на привлечност вели дека слично привлекува слично, или, кажано на јазикот на физичарите, еден вид енергија привлекува сличен вид на енергија. Нашето тело во секој момент испраќа, емитира одредена вибрација во надворешноста, во универзумот. Таа наша вибрација е резултат на нашите доминантни мисли, емоции, верувања, активности. Она што оддаваме е она што потоа го добиваме. Фактички, ние привлекуваме во својот живот она што го чувствуваме, не толку она што мислиме. Не е доволно само да размислувате позитивно за да дојдете до она што го сакате. Од мислите само се започнува. Тие се иницијалната каписла. Она на што ги фокусираме своите мисли, емоции, со еден збор својата енергија, е она што ќе го привлечеме и што ќе го манифестираме во својата реалност. Но законот на привлечност работи постојано, а не само кога сакаме да постигнеме одредена цел. Фокусирајте се на проблемите, тешкотиите и тоа ќе биде она што ќе го привлечете. Кога ќе одлучиме дека сакаме да ги промениме нештата онака како што доликува на суштества со супериорни способности, моќи и дарби како нашите, знаете ли кои ќе ни бидат границите? Нашата имагинација е таа која ги поставува границите. Ако нешто не можете да замислите, тогаш нема ни да го посакате, ниту да го имате во својот живот. Ако овој момент решите свесно да ги промените своите мисли, соодветно ќе се променат вашите емоции и вашето однесување, со еден збор, вашата вибрација, и вие во својот живот ќе привлечете она што го сакате. Ние поседуваме во себе сила која е далеку посупериорна од било каква околност или ситуација во која се наоѓаме. Ние имаме слободна волја да одбереме што и како ќе мислиме. Нашата супериорност се состои токму во способноста да ги менуваме, дотеруваме, градиме околностите кои ги посакуваме и кои ни се потребни. А не да дозволуваме надворешните околности нам да ни го одредуваат животот. Не сме дојдени на овој свет, такви прекрасни, раскошни, величествени, моќни, за да си го трошиме времето и енергијата на нешта што не прават незадоволни, тажни, малодушни, несреќни. Не, напротив. Тука сме за да го проживееме секој ден на начин како што ние сакаме, на начин што ќе направи да се чувствуваме вистински живи, среќни и задоволни. Затоа, најважната работа на светот е да се чувствувате добро и да се чувствувате добро што почесто можете. Посветете внимание на своите желби, затоа што тие ви се патоказот како да дојдете до се останато што ви е потребно. Бидејќи кога го правите тоа што го сакате, вие сте задоволни и вашата вибрација расте,
се приближува и се поврзува со вибрацијата на универзалната креативна енергија. Со секој нов ден добивате нова можност да го направите својот свет онаков како што сакате. Како што секој ден сонцето повторно изгрева. Како што секое утро природата одново се буди, а ние стануваме свежи, наспани и спремни за авантурите што може да ни ги донесе новиот ден, па макар имале и 80 години. Животот е подарок, а подароците се за да им се радуваме. Дефинирајте што е тоа што точно го сакате. Ако сакате да сте богати, дефинирајте детално што за вас значи богатство. Ако сакате да бидете здрави, дефинирајте што значи за вас здравие. Ако сакате да го пронајдете својот идеален партнер, дефинирајте точно каков би сакале тој да биде. Преку сликите што ги создаваме во умот, му ја пренесуваме нашата идеја на универзумот за она што сакаме да ни помогне да го добиеме. А преку чувствата поврзани со тие слики, вибрацијата, покажуваме дека сме спремни да го примиме тоа што го бараме. Не плашете се од крупните цели. Ние сме тие што сме за да одиме кон освојување на што поголеми и покрупни цели. Инаку не би ги имале тие супериорни способности и тој моќен ум што го имаме. Затоа, не трошете ги своите потенцијали на мали нешта. Како би можеле да воспоставиме контрола врз своите мисли, кога тие непрестано ни поминуваат низ умот без да сме свесни за нив? Во секој од нас постои вграден механизам кој драстично ни ја олеснува идентификацијата на собствените мисли и кој во секое време ни го покажува правецот. Тоа се нашите емоции. Кога се чувствуваме добро, тогаш сме на вистинскиот пат кон она што го сакаме. Кога не се чувствуваме добро, односно кога имаме некаква негативна емоција, тоа е знак дека одиме во погрешен правец. Навикнати сме автоматски да ги фокусираме своите мисли на грижите, на стравовите, на негативните искуства од минатото, на негативни очекувања за еднината и така натаму. Не разбирајќи дека со тоа само се оддалечуваме или одиме во спротивен правец од струјата на животот. Такви мисли и размислувања ни носат негативни емоции, која ни ја снижуваат вибрацијата и не исфрлаат од позитивната вибрација на универзалната енергија, која треба да ни овозможи да дојдеме до она што го сакаме. Тогаш, што е потребно да правиме? Најважно е да откриеме што е она што предизвикува пријатни емоции во нас, што е она што ни овозможува да му се радуваме на секој нов ден, што е она што прави да се чувствуваме навистина живи. И кога ќе откриеме што е тоа, да го следиме. Бидејќи тоа ќе биде она што ќе ни овозможи да бидеме во струјата на животот, а не надвор од неа. Она што ќе не одржува во потребната вибрација за креирање на нештата што ги сакаме во својот живот. Многу луѓе толку се фокусираат на проблемите, што ако ги прашате, добро, а како би сакал ти да биде? Нема да знаат што да ви одговорат. Но токму тука доаѓа до израз сета наша креативност или сета убавина на нашето постоење. Затоа што до нас и само до нас е што ќе одбереме да донесеме во својата реалност. Тогаш, што е она што го сакате? Проблемите не се. Седнете и размислете што точно сакате. Законот на привлечност вели: за да го привлечете она што го сакате, треба да сте во хармонична вибрација со него. Секогаш сетете се да ги свртите мислите во правец на она што го посакувате, а не на она што било или што не го сакате. Не заборавајте дека најважната работа на светот е да се чувствувате добро. Има еден многу краток момент кога се будите наутро, кога вашиот ум се уште не почнал да функционира во оваа физичка реалност, а сепак веќе излегол од претходната состојба на свест, од состојбата на спиење. Убавината на тој момент е во тоа што се уште не сте доволно будни за да влезете во вашата овоземна улога. За време на тие неколку секунди вашиот идентитет, вашата индивидуална личност, вашето его не постојат, или поточно речено, уште не се вклучени.
Истата оваа состојба ја постигнуваме и кога ќе се внесеме во нешто што го сакаме, некаква игра, активност, песна, танц или работа која сосема не го окупира вниманието. Во тие моменти всушност ја чувствуваме нашата поврзаност со изворот на се што постои, со креативната енергија на универзумот, со нашата права суштина. Тоа е она што не прави среќни. Тоа е она што ни е потребно за да бидеме среќни. Да ја чувствуваме поврзаноста. Секое утро одново влегувате во филмот на вашиот живот. Повторно сте одредена личност со име и презиме, професија, одредени особини, во одредени релации со одредени луѓе, со одредени обврски во средината во која живеете и, секако, со одредени проблеми кои чекаат да ги решите. Сваќате ли сега зошто честопати сте потиштени, нервозни, тажни, незадоволни, несреќни? Зато што заборавате кои сте, од каде сте и тотално се идентификувате со улогата што имате во ова физичка димензија. Заборавате на нераскинливата поврзаност со универзалната енергија и изворот кој ве создал и почнувате да мислите и делувате во реалноста од крајно стеснета позиција. Можностите ви изгледаат прилично ограничени, а реалноста полна со непознати варијабли врз кои немате контрола. А како би можело сето тоа да изгледа? После оној утрински проблесок, ускокнувате во вашиот веќе познат идентитет со ентузијазам и позитивни очекувања за она што ве очекува во новиот ден. Знаете кои сте, што можете и каква моќ поседувате во себе. Кога сте свесни за вашата поврзаност со изворот на се што постои, со креативната енергија што создава светови, престанувате да се плашите. Ги губите сите оние екзистенцијални стравови, страв од болести и од смрт, страв од сиромаштија, страв од губење на саканата личност, страв од непознатото, од промени и така натаму. Тогаш знаете дека силата што создала се е во вас и дека се додека сте во незиниот тек и во склад со незината вибрација, вие сте тој што ја има најголемата привилегија во универзумот, да ја насочувате оваа сила кон она што го сакате. Ништо во вашето сегашно окружување не мора да се промени за да почнете свесно да ја одржувате вашата поврзаност со креативната енергија на животот. Може да сте останале без покрив над главата или без кршена пара, да имате некоја неизлечива болест, да одслужувате затворска казна или да поминувате низ тежок развод. Било која поидовна позиција е доволно добра за да почнете. Можете да почнете веднаш, тука каде што сте, токму затоа што работите со своите мисли. Не е важно каде сте и во колку тешка ситуација. Се додека можете да мислите, на вистинското место сте и во вистинско време. Нашето природно наследство, како екстензии на универзалната енергија и креатори на овој наш универзум, нашето природно наследство, како екстензии на универзалната енергија и креатори во овој наш универзум, е да имаме се она што ни е потребно за да живееме и креираме. Не заборавајте го тоа. Тогаш, што е она што вам ви е потребно? Што е она што вам ви е потребно за да живеете живот како што сакате, за да направите во животот она што го сакате, за да бидете тоа што сакате? Сега сте вие на ред. Red roses too. I see them blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue. Clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. The
colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. I hear babies cry, I watch them grow. They're like much more than I ever knew. And I think to myself, what a wonderful